Обвинителството на организиран криминал издаде едно соопштение во кое што ни помалку ни повеќе се величеше МВР во професионалноста и за успехот за овој случај. Прво, ја не гледам дека е некој голем успех. Добро, нашите пари. Прашање дали се тие само потекло, не имаат проблем, чии се, зошто се парите по дефиниција на Ѓоко. Брат му на Ѓоко ми е мене колега направен, зошто не се негови? Ангел се вика. Разбирате? Не, нема баш многу логика во тоа. И ова е добар пример дека презумпцијата на невинност е доста проблематична. Настапот на министерот за правда беше исто лош во оваа смисла, че он веднаш искочи и го, како да е тој завршен случај, го оцрни како очигледен случај на корупција кој што не е спорен. А ние уште имаме допрва, не знам дали формална истрага има или уште се у предистрага.